Обштинската организација на Црвен крст Кочани на планот на крводарувањето планира зголемување на бројот на крводарителите преку реализација на 22 редовни акции во текот на целата календарска година. До сега крводарителски акции се одржани во Водовод, Обштината Чешиново Облешево и во просториите на Обштинскиот Црвен крст. По повод 17. март, денот на крводарителите, градоначалникот на Обштина Кочани Ратко Димитровски организираше прием на кој присуствува активисти и повеќекратни крводарители од Обштината. Па еве и ова година го одбележуваме во скромни услови. Значи не само што е ден на крводарителството, туку и ден на основањето на признавањето на формирање на Црвениот крст на Република Македонија. Значи 45-та година, 17. март е формиран и е признаен од светските асоциации. Така да, денес имаме прием, благодарност голема да изразам преку вашите медиуми, до градоначалникот, кој ни овозможи скромен прием на најхуманите луѓе, крводарителите, исто така тука се и членовите на извршниот одбор, кои дојдовме заедно да го споделиме ова момент, кој е и такако битен, или не само за нашата општина, туку и пошироко од неа. Знаете целта која е, овие луѓе реков дека се најхумани. Ова е најскапоценната течност. Сметаме дека спасуваме човечки животи и затоа сме горди на тоа. Тоа е околу празнувањето денес во Кочани. Меѓутоа, попладне имаме делегација, ќе ја отпатуваме за Скопје, каде што таму ќе биде свеченото дефиле во, ми се чини дека, Народниот театар во Новата хала. Таму ќе биде по официјално празнувањето, бидејќи јубилејна година, така ќе биде. Еве, меѓу крводарителите се наоѓа и крводарителот кој даруваше 100 пати крв. Да, секако дека тука е Александар Рацо, кој даде 100 пати, па се надеваме дека ќе успееме да смогнеме сили да му обезбедиме еден скромен поклон, кој што е традиција, нели, веќе со години наназад, сите што успева да ја достигна таа бројка до 100 пати, ги следува телевизор. Годинава планирате 22 акции за крводарување, што редовни, што вонредни. Како поминаа изминативе два месеци во делот на крводарувањето? Во делот на ние имахме со години назад за технички проблеми околу крводарувањето, така да се надеваме дека ова на година ќе ги надминеме тие проблеми. Како што рековте, имаме предвидено, нели, по планот, меѓутоа имаме и воредни, кои се надеваме има организации кои сакат веќе, нели, да учествуваат и тие да организираат во нивните организации крводарителски акции. Се надеваме дека ќе успееме да излеземе во престид, бидејќи треба однопред во Скопје трансфузиологија да се закажи термин, така да се надеваме дека ќе ги услужиме тие луѓе да и овозможиме и тие да формираат крводарителски акции. И се надеваме дека ќе зголеме поголем број и ќе привлечеме, нели, внимание на крводарители. Инако Обштинската организација на Црвен крст Кочани преку своите редовни и вонредни членови, активисти, ја остварува програмата зацртана за оваа календарска година. Тие најавија и голема крводарителска акција со вработените од Обштина Кочани, која ќе биде реализирана во месец